Ова е еден нов начин на поврзување на високото образование и реалниот сектор, бизнис секторот, кој што би требало да овозможи многу подобро да се запознаат и бизнисите, и нашите студенти со можностите за идното вработување, начините на реализација на тоа вработување, условите, како и со тоа што ги очекува во нивната идна кариера по завршување на академскиот статус. Јас сум сигурен дека ова е начинот кој што ќе им овозможи на студентите и сегашните и идните студенти да изберат правилно да се насочат во професиите, да изберат добри работодавачи, работодавачите да изберат добри идни кадри, и сигурен сум дека ова е една од доските кои што уште повеќе ќе ја зацврствуваме во идните. Драго ми е да кажам дека во однос на претходните години некако бизнис секторот е се поприсутен, директно соработува со факултетите и со универзитетот. Има компании кои што даваат многу солидни стипендии, кои што овозможуваат платена практична работа, кои што овозможуваат студентите уште од првите години на студирање директно да се поврзат со компаниите. Сигурен сум дека тоа ќе биде од голем бенефит и за студентите, бидејќи тие од веднаш по запишувањето на факултет може да си изберат идната кариера, но и за компаниите, бидејќи пак тие може да изберат тоа што е најдобро за нив и нивните бизнеси.